Почитувани, вие сте со уште едно издание на Отворено студио. Како што ви најавивме и предходно со почетокот на изборната кампања, во секој Отворено студио ќе имаме гости од политичките партии кои ќе учествуваат на парламентарните избори, кои што ќе се одржат на 11 декември. Нашата телевизија уредно преку електронска пошта испрати покани до сите политички партии кои имаат свои листи во четвртата изборна единица. Колкав дел од нив ќе се одзват на нашата покана останува да видиме до крајот на оваа кампања. Во денешното издание на Отворено студио го имаме председателот на десно ориентираната и конзервативна партија Македонска акција или попозната како МАК, господинот Страшо Ангеловски. Добро ни дојдовте во Отвореното студио на телеканал АЕД. Добро ве најдов. Како за почеток, кажете ми, што беше пресудно за повторно возобновување на платформата на МАК и за враќање на македонската политичка сцена? 90-тите, значи прва политичка партија која се формираше во Република Македонија, посебно прва со национален предзнак, која го објави првиот манифест за независна и суверена Македонија, беше МАК. Едноставно во тој момент МАК ја изигра историската улога, она која беше доделена како на партија на македонските свесни интелектуалци. Полека, постепено ВМРО ДПМН ја презеде палката, ја презеде улогата и ја го извојува она што денеска го живееме. Меѓутоа, посебно последниве неколку години се појави опасност од можноста Македонија да биде поделена, Македонија да биде расчеречена, Македонија која 90-тата ја градевме, денес да ја снема, и од тука во главите, во идеја, во мислите на старите членови на МАК, во мислите на оние кои се сеќаваат на МАК од 90-тите, беше идејата повторно да го возобновиме МАК, за да и помогнеме на татковината во можеби пресудната битка за обстанок. Многу брзо ги собравме тие 1000 и повеќе потребни подписи, изјави и така натаму, и МАК повторно се враќа на политичката сцена. Инаку јас во она што значеше промоција на МАК ги објавив тие 11 основни причини зошто го возобновивме МАК, и овде само накусо ќе ги кажам неколку од нив. Првата, една од нив е, например, за да ги вратиме, да ги возобновиме македонските вредности на Балканот. Ние сме сведоци дека некаде пред 5 години тогашниот министер за надворешни работи на Турција Давутоглу на една конференција во Сарајево рече дека основен приоритет на турската надворешна политика е возобновување на отоманските вредности на Балканот. Ако знаеме дека отоманските вредности водат потекло од темниот среден век и дека токму нашиот народ 5 века живееше под робство на тие и такви отомански вредности, ние се залагаме за да ги возобновиме македонските космополитски вредности уште од времето на Александар Македонски, кој за прв пат го пројави космополитизмот на земјината топка. Потоа, тука е возобновена православните вредности. Значи, ние сметаме дека не е доволно само да се изградат десетици, стотици или илјадници цркви из Македонија, туку вистинските православни вредности да заживеат во нас, што ќе рече да изградиме цркви во нашите умови и во нашите срца. Да ги вратиме вистинските морални вредности и да се спротивставиме на уништувањето на семејството како семејство меѓу маж и жена, да се спротивставиме на вирусот, на онаа болест, на хомосексуализмот со која сакаат да ги заразат нашите деца, да се избориме за подобра иднина на државата со тоа што ние се залагаме за крупни и големи проекти кои сакаат да ги изградат овде на Балканот Руската Федерација, Народна Република Кина и останатите држави, како што е брзата пруга, да речеме, од Солун до Будимпешта, како што е можноста Вардар и Морава да ги направиме пловни, со што, да речеме, со брод би стасале стоките наши од овде, од Скопје до Хамбург или до Ротердам, да се изгради гасоводот кој требаше веќе да поминува овде, и конечно, онаа заложба која е спротивна, да речеме, на заложбите на нашите коалициони партнери. Меѓутоа, еве да кажам дека и богатството на коалицијата е во тоа да можеме да имаме различни мислења околу одредени ставови, па дури и околу стратешки прашања различни мислења, меѓутоа не обединува желбата да ја сочуваме татковината. Што се однесува до околу тие различни ставови, МАК излегува со теза дека стратешкото партнерство со Соединетите Американски држави е штетно за Република Македонија и дека ние треба да подпишеме стратегиско партнерство со Руската Федерација за да ги овозможиме сите овие причини за возобнова на МАК кои претходно ви споменав. Така.
На предстојните избори ќе настапите со коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО ДПМН. Влеговме ете веќе и во втората недела од предизборната кампања. Како досега би оценили и кои се вашите очекувања за предстојните избори? За жал би оценил кампањата како многу валкана, посебно кога станува збор за опозицијата во ликот на СДСМ и нивните коалициони партнери и опозицијата која СДСМ вештачки ја формираше за да задава странични удари на коалицијата за подобра Македонија. Меѓутоа ќе помине и тоа, валканиците ќе поминат, за жал ние ќе треба да останеме и утре повторно после 12 да се погледнеме во очи. Луѓето кои измислуваат најразлични приказни, не за мене, не за другиот, не за третиот кој се занимава со политика, туку измислуваат приказни за нашите семејства, за нашите деца, за нашите родители, за нашите најблиски, како тие луѓе мислат дека на 12 декември ќе излезат пред нас и ќе не погледнат во очи. Но, тоа е тоа. За жал, во Република Македонија, иако имаме 11 што партии и што коалиции кои ќе учествуваат на изборите, за жал немаме богата понуда. Немаме богата понуда на идеи, немаме богата понуда на визии. Зошто говорам ова? Затоа што од едната страна е понудата на коалицијата за подобра Македонија, која е преточена во можеби за некого една досадна книга од 500 страници, меѓутоа тоа е планот за работа на идната влада во наредниот 4-годишен период. Од другата страна имаме понуда на уривање. Значи, ако внимателно ги следите и паролите и говоренијата на сите опозицијски партии и коалиции, едноставно тие велат, ние ќе урнеме, ние ќе урнеме, ние ќе урнеме, Демек ќе урнеле режимот, нели се свесни дека сакаат да урдат држава. Меѓутоа, јас ќе им кажам, мора да знаат, македонецот никогаш не бил рушител. Македонецот е градител уште од времето на Александар до денес и затоа нека си се замислат од каде им се тие антимакедонски тенденции на уривање на се она што денес постои во Република Македонија. И кога ме прашавте за очекувањата, јас сум можеби еден од тие кои се поскромни во предвидувањата. Мислам дека коалицијата за подобра Македонија секако ќе биде победник на изборите. Сметам дека ќе имаме некаде околу 60 пратеници, меѓутоа, може би тие 2 или 3 пратеника кои господинот Груевски упорно ги бара од македонскиот народ, ќе произлезат во овие 7-8 дена кои доаѓаат до изборите, затоа што верувам дека еден добар дел од граѓаните, кои се уште се неопределени, кои се во размисла кому би ми го дале гласот, ќе сватат дека треба да се определат меѓу градителите и рушителите и може би во една таква ситуација ќе дојдеме и до потребната бројка од 63 пратеника. Така. Што е она што за вас е најважно по 11 декември? Дали да се избере вистинскиот предводник на државата, излегувањето од кризата или реализацијата на ветеното овие денови? Јас би сакал најпрво само да направам еден краток осврт на она што ни се случуваше овие година и пол или две години. Значи, на почетокот, кога вашиот сограѓанин, вашиот актуелен градоначалник Зоран Заев излезе со тезите за уривање на оваа власт, со тезите за нели промена на власта и така натаму, може би кај еден добар дел од луѓето кои беа опозиционно настроени, тоа прозвучи симпатично. Кај еден дел од младите исто така прозвучи симпатично. Кај еден дел од луѓето кои заради различни причини, остатоци од минатото, не го сакаат ВМРО, како ВМРО, а така исто, значи и ВМРО, ДПМН, да прозвучи симпатично. Меѓутоа, тоа сето изгледаше така, се додека луѓето мислеа дека целта на Зоран Заев е уривање на оваа власт и застанување на чело на Република Македонија. Меѓутоа, како се одвиваа нештата, како се откриваше вистинското лице на она што Зоран Заев сака да го направи, така полека луѓето почнаа да го напуштаат. Па така, младите кои се лево ориентирани и кои поинаку ја замислуваат иднината на Република Македонија, значи ја замислуваат според својата лева идеологија, но си ја сакаат државата, го напуштија Зоран Заев, си ја формираа Левица. Либералната партија, која се покажа како јако мала, како државотворна партија во овој момент, затоа што свати на каде Зоран Заев ги води, го напуштија Зоран Заев, настапуваат самостојно. Стотици и стотици интелектуалци, близки до опозицијата, со, условно речено, пролиберални, неолиберални ставови, кога сватија каде Зоран Заев ги води, го напуштија.
Старото членство на СДСМ, луѓето кои беа мои пријатели, а не да бидат мои непријатели, ние можеме секогаш да бидеме политички противници, но јас имав стотници и стотници пријатели во СДСМ. Тие луѓе, кога сватија каде ги води Зоран Заев, го напуштија. И сега, во овој момент, Зоран Заев остана сам. Остана обкружен со старата удбашка структура, остана обвиткан со криминалните структури во Република Македонија и после 12-ти, првично што очекувам, е вистинските социјалдемократи. Како што змијата е отворила кошулката, така да е отворила чаурата на криминал и удбашко делување од својата политичка партија, да си ја вратат киднапираната политичка партија во своји раце, социјалдемократскиот сојуз повторно да биде политичка партија, која ќе има социјалдемократски идеи, но ќе си ја сака татковината и од тој ден ќе започне решавањето на кризата, од тој ден ќе можеме да им се посветиме на сите други важни економски прашања и проблематики кои го мачат нашиот народ, кои го мачат нашиот човек без разлика дали е тој од социјалдемократскиот сојуз, дали е од МААК, дали е од ВМРО-ДПМН, дали е албанец, дали е македовец, турчин, ром, влав или не знам што. Значи, ние сите имаме житејски проблеми. Ние сите дома имаме семејства. Ние имаме деца. Ние имаме внуци. Ние имаме потреба да го крепиме семејството, да го одржиме семејството. На нашите деца да им овозможиме да создаваат нови семејства. Само така ќе ја сочуваме и татковината, ќе го сочуваме семејството како столб на здраво општество и така ќе одиме напред. Тие се прашањата на кои треба да им се посветиме, наспроти она што Зоран Заев ни го наметна во последниве две години, да се расправаме самите со себе, да се закрвуваме сосед со сосед, да не се сакаме брат со брат, да се гледаме попреку, да се плукаме и да се напаѓаме. На Македонија и треба единство, на Македонија и треба решавање на житејските проблеми на сите најзеди граѓани. Така. Во ваши предходни интервјуа истакнувате дека дојдено е време за некогашните постулати на МАК. Како прва заложба ја споменувате демилитаризацијата на регионот. Зашто друго ќе се залага партијата? Значи, демилитаризацијата мораме ве повторно да ја спомнам. Ние 90-та прв пат излеговме со демилитаризација на Република Македонија. Свесни дека ќе ни се случи она што веќе ни се случи. Меѓутоа, денеска сме уште посериозни во сето тоа и денес бараме демилитаризација на регионот. Демилитаризацијата е една исклучително благородна работа, која доколку успееме да ја постигнеме, ние имаме гаранција за стабилен и перспективен регион. Зошто го зборувам ова? За жал, ние се уште на Балканот, не само во Македонија, имаме голема невработеност. Ние се уште на Балканот имаме сиромаштија. И во една држава, земја членка, одамнешна земја членка на Европската Унија, како што е Грција, ние имаме невиден раст на сиромаштијата, невиден раст на незадоволството и на невработеноста. Ние во поновите држави, земји членки на Европска Унија, како што е Бугарија, присуствуваме на пораст на невработеноста и на сиромаштијата. Тука, морам да го споменам Косово, каде што невработеноста е 72%. Таму каде што имате млади, кои во 70% се невработени, очекувајте дека таму можете да имате немири, очекувајте дека таму повторно можете да чуете звукот на оружјето, за да го испревариме тоа, за да не дојде и нашите деца да го слушаат звукот на оружјето кој ние бевме принудени, ние бараме демилитаризација на целиот регион. Така што, како МААК, после изборите, ќе ја понудиме таа една декларација за демилитаризација на сите политички партии во Република Македонија, а потоа ќе ја понудиме и до сите политички партии во регионот. Искрено би сакал нашата благородна идеја да најде на разбирање. Останатото за што МААК ќе се залага, значи покрај она што веќе на почетокот го споменав, сакаме да интервенираме и во составот на новата влада, која повторно ќе ја предводи Никола Груевски, да се формира Министерство за повратници. Наспроти она што досега го имавме како агенции или не знам какви нели институции за иселеништво, ние сакаме тоа да биде едно Министерство за повратници. Нам ни требаат македонците од целиот свет да се вратат овде, зашто ние знаеме без Македонија каде македонецот би живеел. Би живеел во Америка, во Канада, во Европа, но ние не знаеме каде македонецот би умрел ако ја нема Македонија. Затоа, сакаме да го формираме тоа Министерство за повратници, со што
би им се овозможувало на секој македонец кој сака да се врати назад, кој сака да отвори бизнес, кој сака едноставно да се досели овде да ја помине староста, во рокот 14 дена од нивното барање за враќање во Македонија да му се овозможи доколку сака да отвори бизнес, да ги добие сите можни услови, се она што им следуваше на странските инвеститори, да добие секакви можни привилегии кои му следуваат како на човек кој ќе се врати во матичната држава и кој ќе вложи свој капитал овде. Значи, тоа би била едната од заложбите. Зборуваме за потреба од формирање на едно специјално јавно обвинителство за предметите кои ќе произлезат од криминалната приватизација. Па, ајде доколку некој излегува и ги сквернави институциите ни Скопје, фрлајќи балони со бои, барајќи правда. Зошто тој истиот не посака правда за сите граѓани на оваа држава? Та зарем 90-тите не ни ги украдува фабриките кои нашите татковци и дедовци рамноправно со сите останати ги создаваа овде? Та зарем тука немаме неправда? Затоа ние ќе бараме веднаш после формирањето на оваа влада да се формира едно такво специјално јавно обвинителство кој ќе се позанимава со сите примери на криминалната приватизација. Само тогаш ќе имаме правда во општеството, кога тоа ќе биде одземено од рацете на еден грст олигарси во Република Македонија и кога ќе биде вратено на неговите вистински собственици. Вистински собственици сме сите ние, затоа што нашите родители, нашите дедовци беа тие кои го изградија тоа, ако е преку ноќ стана собственост на неколкумина луѓе близки до тогашниот врв на Социјалдемократскиот сојуз. Ќе се навратам повторно на нешто што предходно сте го истакнали. Според вас, Руската Федерација е единствената што ги зачува моралните стандарди по кои треба да се води и Македонија. Што е тогаш со поддршката која Македонија чека од Соединетите Американски држави, новиот председател и патот на Европската Унија и НАТО кон која се стреми државата? Значи, јас сум исклучително реален кога станува збор за нашата интеграција во Европската Унија и во НАТО. Доколку некој вам ви каже дека вие мора да си го смените името за да седнете на маса со мен, а вие сте повеќе од сигурен дека никогаш додека сте жив нема да си го смените името, тогаш во истиот момент вие треба да знаете дека никогаш нема да седнете на таа маса кај што би седнале ако си го промените името. Од тука сметам дека нашите заложби за интегрирање во Европската Унија и во посебно во НАТО Алијансата се како удирање со главата в зид или како обидот да поминете низ еден затворен ходник. Значи, ние мораме да имаме алтернативи. Јас им се чудам на политичарите кои зборуваат за безалтернативност. Вие едноставно немате право да се занимавате со политика ако зборувате за безалтернативност. Ами вие како глава на едно семејство мора постојано да имате алтернативи ако сакате да сочувате семејството. Што доколку тој бизнес кој сте го почнале ви пропадне, а вие немате алтернатива? Ќе си ги оставите ли децата да ви умрат за јадење? Истото ни се случува и во политиката, значи ние секогаш мораме да имаме алтернатива. Според мене, алтернативата е онаму каде што некој те прифаќа и те посакува. Каде што те прифаќа безусловно, значи без потребата да си го укинеш идентитетот, да си го избришеш името и да извршиш своја собствена национална евтаназија. Значи, според мене, според сите анализи и дури според извештајот на ЦИА кој излезе некаде пролетоска, крајот на Европската Унија е многу близо. Европската Унија ќе се расцепи барем на два дела многу скоро. Јас пак, посебно како директор на центарот, прифатниот центар за баратели на азил, кој, сакајќи или не, исклучително многу ги следам состојбите со миграцијата, со она што ни се случуваше минатата година, бран од мигранти и она што го очекуваме да ни се случи. Европа очекува нови 34 милиони мигранти да влезат на територија на Европска Унија. Меѓутоа, во овој момент, добар дел од европските држави, посебно поранешните комунистички држави кои се денеска членки на Европската Унија, дефинитивно рекоа дека нема да прифатат ниту еден мигрант. Така да, првото расцепување на Европската Унија ќе дојде по основа на мигрантите. Второто, содоаѓањето на Доналд Трамп на чело на Соединетите Американски држави, човештвото веќе доби надеж дека може да преживее. Човештвото доби надеж дека нема да дојдеме во ситуација на контролирани или неконтролирани атомски судири.
и човештвото, посебно овој дел на Европа, православните држави, добија надеж дека во договорот помеѓу Руската Федерација и Соединетите Американски држави, во новите геостратегиски односи, овој дел на Европа ќе биде во соработка, во тесна соработка со Руската Федерација. Од тука јас знам дека тоа, според сите анализи, дека тоа ќе се случи и затоа се заложив, исто како што 90-тата, пред сите и пред времето излезе маак со тезата за независност. Знаете, многумина тогаш ни се подсмеваа, многумина не напаѓа, многумина не плука, многумина не веруваа во тоа дека вие сега излегувате, не веле, а вие ќе направите независно. Направивме. Еве, денес исто многумина се недоверчиви, која јас зборувам за соработката со Руската Федерација. Многумина сметаат дека Соединетите Американски држави се толку моќни, што едноставно е тоа невозможно, но геостратегиските односи се менуваат и тоа ќе биде нашата иднина. Така. Иако не бевте доскоро активни на политичката сцена, сепак вашите коментари во однос на моменталната политичка состојба беа во медиумскиот простор. Што според вас ја донесе оваа криза и сметате ли дека по 11 декември ќе има нејзино разрешување? Па, нели, она што говорев за историјатот на движењето, како го започна Зоран Заев со сето тоа, тоа е коренот на кризата во Република Македонија. Коренот на кризата е желбата на, на почетокот, желбата на една личност, окружена со неколкуми на своји соработници, да се добере до власта. Како се движеше, како течеше времето, така сето тоа почна да прераснува во нешто сосема друго. Значи, на таа идеја на Зоран Заев, нелегално и нелегитимно да се добере до власта, се налепија старите удбашки структури кои го губат влијанието во Република Македонија, меѓутоа кои се уште сакаат да бидат влијателни и да ја креираат иднината на оваа држава. И тие и таквите го киднапираа Социјалдемократскиот сојуз. Како течеше времето, така кон Социјалдемократскиот сојуз се налепија сите криминални структури во оваа држава. И сега, кога Зоран Заев оди напред и зад себе ја води петтата колона, веќе за него се движат и уште четири глутници крвожедни кучиња од сите страни околу Македонија и очекуваат доколку тезата на Заев биде успешна и доколку успее да дојде на власт со сите оние антимакедонски тенденции, тие четири глутници на крвожедни кучиња, верувајте ми дека многу брзо ќе се нафрлат на македонското ткиво и ќе сакаат да го растрнат, исто како што ни се случувало низ историјата и низ вековите. Разрешницата е едноставна, овој народ да свати. Јас на митингот во Тетово, кој беше деновиве, проговорив и кажав една многу кратка приказна за слоновите и за патеката на слоновите. Онаму каде што живеат слоновите во Индија, тие постојано се движат по една и иста патека и затоа таа ја нарекуваат патека на слоновите. Луѓето кои сакаат да господарат со слоновите и слоновите да им слугуваат ним, копаат дупки на патеката на слоновите. Тие пропаѓаат внатре. Овие луѓе се облекуваат во црни облеки, слегуваат внатре, ги малтретираат слоновите, ги камшикуваат и ги изгладнуваат. И кога доволно ќе бидат измалтретирани, тие исти луѓе се облекуваат во бела облека и носат храна, ги тимарат. Така слоновите нив ги прифаќаат за пријатели. Своите мачители ги прифаќаат за пријатели. Ете тоа е СДСМ денес, тоа е Зоран Заев. Ја преслече својата црна руба и се облече во бела пред изборите за да го излаже македонскиот народ. Меѓутоа, овој народ е многу свесен, овој народ е многу мудар. И на 11. декември дефинитивно сметам дека само со еден потек на пенкалото ќе тие луѓе во црни облеки, тие луѓе со црни души, тие луѓе со црни мисли, ќе ги растера како црни облаци над Македонија и дека ќе го добиеме она што Македонија го сака да го добие и дека иднината на оваа држава ќе биде перспективна и онака како што ја посакуваме. Така. Господин Ангеловски, јас многу ви благодарам за одвоеното време и за вашето гостување во нашето отворено студио на телеканал АЕД. Благодарам. На крајот, доколку некој не знае, да ви повикам луѓето на 11-ти да го заокружат бројот 1, за да го добијат она што сите го посакуваме за чувување на собствената татковина. Така. А вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на телеканал АЕД. Пријатно.